Како една од осумте обштини кои добија надлежност за управување со државното градежно земиште, Битола го заокружила процесот на кој долго работила со првото електронско надавање за парцели во касарната. Имавме понудено 21 парцела за индивидуално домување, значи за куќи, од кои што 19 се продадоа, уште на првото надавање, што значи дека штом се среди сето технички, по нова година ќе објавиме уште еден тендер за нови парцели за индивидуално домување. Денес објавиле уште 31 парцела во Жабени заради 10-те писма со најава за нови инвеститори. Шест од парцелите биле за комерцијални дејности, останатите за индустрија. Децентрализацијата била добре дојдена за градов заради новите приходи кои ќе се слеваат, а ќе овозможат побрза интервенција при инфраструктурни зафати на места каде неја ја немало. Осум од парцелите во Касарната се високо градни. Имаше, практично имаше 65 пријавени на овие 21 парцела најголемата цена дојде до 550 денари од метар квадратен, 71 на ефтино. Значи, оние кои што имаа среќа да се пријават на парцели кај што немаа конкуренти, купија за 71 денар, а најскапата парцела е 550 денари. Значи, некаде е до прелека, како доаѓа околу 8 пати, повеќе од почетната цена. Тендерот заврши, парцелите се купија. Следело доставување на проект за објект, уплата за комуналији, дозвола за градба и завршница на проектот во рокот 6 години идниве неколку надавања ќе комбинираме. Значи, може да се случи во група дел маркетци да дадеме, што значи дека можат да влезат фирми кои што градат, инвеститори кои што градат и да направат типски куќи, да речиме, 10 или 20. Продадените парцели се во делот под Тумбекафе. Инфраструктурата која недостасува, општината ќе ја реализира според елаборат и со интензитет, зависно од потребите на инвеститорите.